началниче, за вас води истрага специалното јавно обвинителство. Се сумничи дека сте злоупотребиле службената положба во рушењето на стабилниот комплекс Космос. Еве, кои се вашите аргументи на одбрана? Денеска бев во основниот суд затоа што бев повикан по основ на овие барање од страна на специалното јавно обвинителство. Верувам дека целокупната јавност и досега имаше можност да се информира за целокупната постапка, затоа што и во периодот кога беше актуелен овој случај, 2011 година, и сега од кога се актуализира повторно, постојано, јас како градоначалник, имав пресконференции каде што ги информирав граѓаните за текот и за целокупната постапка. Јас упатувам апел уште еднаш, ако има потреба, можете слободно како медиуми да дојдете во општината да ги презентираме уште еднаш нашите докази. Денес дадов изјава, исказ и воедно уште еднаш сакам да потврдам дека и јас како градоначалник и вработените во општина Газибаба работеа законски, целосно согласно законот, затоа што тоа беше и единствено можно од наша страна да се постапува само согласно законот. Нашата законска постапка беше потврдена и со голем број на судски пресуди. Досега околу 20 судски пресуди се донесени, 9 од Управниот суд, тие истите беа потврдени 9 од Вишиот управен суд, една пресуда имаме од Уставниот суд, една пресуда од Врховниот суд. Така да верувам дека ова е уште една можност, еве во уште една постапка да ја докажеме нашата законитост, односно да докажеме дека инвеститорот во конкретниот случај го прекршил законот и за тоа треба да си одговара согласно законот. Затоа што треба еднаш да се стави крај на сите оние малверзации кои што ги прават со градењето и кои што вие како медиуми ги следите и ги презентирате на јавноста. Јас само ќе потенцирам дека и ќе потсетам дека во конкретниот случај инвеститорот не постапил согласно законот, согласно одобрението за градење, согласно деталниот план и согласно архитектонскиот урбанистички проект, односно тој имал за цел да направи поголема финансиска корист за себе со тоа што не сакал да изгради еден кат подземна гаража, тоа се некаде близу 200 паркинг места, со тоа сакал да направи поголем профит за себе. Тоа воедно и во целокупната постапка и оние документи кои што ние ги презентиравме пред медиумите, имавте можност да ги видите каде што и тој самиот целата таа постапка ја потврдува. Да, ме бите градоначалниче, нели ке беше интерес да кажем и на вашата општина, еве една таква огромна инвестиција која е само карабина е проценета на 15 милиони евра, да најдевте тогаш модус да не се руши објектот туку да се оди на некое друго решение, затоа што навистина се работи за една огромна инвестиција и од друга страна нанесена е огромна штета на инвеститорот и сега тој бара и очите да предсудат за човекови права во Страсбур, така да и државата може да се соочи со барање за огромна очтета дури од 60 милиони евра. Уште еднаш ќе потенцирам дека Општина Газибаба во минатото, така ќе продолжи и во иднина, законите ќе ги применува подеднакво кон секој граѓанин. Без разлика дали е некоја голема инвестиција, дали е некоја мала инвестиција, дали е некој богат бизнисмен, дали е некој политичар или обичен граѓанин. Во конкретниот случај, ние постапивме согласно законот. Така сме постапувале, така ќе постапиме и во иднина. И тоа е единствениот метод, начин и наша основна законска обврска, така да се бориме со сите оние кои што сакаат на нелегален, незаконски начин да си го зголемат својот профит. Благодарам. Благодарам.